Од ДУИ официјално велат дека го испитуваат прашањето дали градоначалниците кои доаѓаат од оваа партија ќе се откажат од заедницата на единиците на локална самоуправа. За ова прашање вчера извести ТВ 21, но денеска ДУИ преку писмено соопштение јавно обвинува дека од формирањето на новата влада ЗЕЛС почна да се злоупотребува политички. Дури потенцираше дека има тренд на централизација и амбиции за преземање на овластувањата од опозициските општини, со цел да ги заобиколи градоначалниците на општините од редовите на Европскиот фронт, што според ДУИ е неприфатливо. Ова непочитување на градоначалниците на општините од редовите на албанската опозиција има тенденција да ја уништи политичката волја и албанските партии дури на локално ниво. Затоа во ДУИ се преземени сериозни иницијативи од страна на раководителите на општините на чело со албанската опозиција да се испита ставот за учество на градоначалниците во заедницата на единици на локална самоуправа, тело во кое се координираат активности за работа на општините. Но председателот на ЗЕЛС, Орце Георгиевски, вели дека бил изненаден од ова. Тој уверува дека како прв човек на ова независно тело, не дозволил политиката да се вмеша и дека ниту еден од градоначалниците досега не поднел жалба. Досега немало никаква иницијатива, ниту пак замерка од страна на колегите за одредена состојба или барање до мене како председател или до останатиот состав на управниот одбор, за состојба кој што, ете, конкретно градоначалниците од редовите на ДУИ сметале дека се изоставени од некој процес или имаат забелешки и така натаму, до сега такво нешто немало. Георгиевски се сомнева дека за ова се крие повик на ЗЕЛС до владата да реагира за хаотичната состојба во град Скопје. Може би, мислите дека ова е некоја одбрана конарсовска од страна на ДУИ? Па не можам да го тврдам тоа, но некако ми се поклопуваат работите една по друга. Според принципите на ЗЕЛС, логично и коректно би било евентуалните представки да ги достават градоначалниците на седницата на Управниот совет, да се расправа и да се надминат меѓу градоначалниците на општините, без да се вклучи дневната политика. За ова вели дека е оптимист. Тој подсетува дека ЗЕЛС го сочинуваат сите градоначалници на општините во државата, кои доаѓаат од различни партии, при тоа обезбедувајќи сите да бидат поканети на состанокот.